Богата земја која е досадна за крадците. Минатата година за прв пат по речиси 170 години во Шведска не е забележан грабеж на банка. Со оглед на високо насилната природа на организираниот криминал во оваа скандинавска земја, претходната реченица звучи прилично неверојатно. Сепак, одговорот е едноставен. Нема смисла да се ограбуваат шведските банки, бидејќи во филијалите и трезорите нема повеќе готовина. Цели сектори, како што се јавниот транспорт, веќе воопшто не прифаќаат кеш. Општо земено, постои голема шанса шведските продавници, ресторани, музеи, хотели, разни услужни дејности и јавни институции да не примаат кеш, односно дека клиентот ќе остане без стоки или услуги доколку нема некаква форма на дигитално плаќање. Единствени институции кои законски се обврзани да примаат готовина се болниците. Во неодамнешното истражување спроведено од Шведската централна банка се покажа дека само 8% од граѓаните последното купување го платиле со банкноти или монети. Тој процент пред само 10 години изнесувал 40%. Дури и постарите, за кои се смета дека тешко ги прифаќаат дигиталните иновации, во голема мера престанаа да користат готовина. Повеќето шведски граѓани никогаш не држале големи банкноти, како што се 500 или 1000 круни, и честопати немаат поим ни како изгледаат. Во принцип, сосема е нормално и вообичаено во Шведска да живеете со години без ниту една паричка во џебот.